Нашиот денешен гостин, председателот на Македонската федерација во бразилска џиу-џицу, Ивица Алексиски. Ивица, добро дојдовте во Стоп форма. Добро, најдовме. Контакт, мислам да ги е редно време на нашите граѓани да им доставим информации комплет за што точно се работи. Така, затоа што станува збор за една доста популярна, нова, можам да кажам, релативно боречка вештина, популярна широм светот, но еве од кога е веќе кај нас? Па кај нас официално е од 2010 година, значи направивме еден семинар во месец декември со единствениот македонец на црн појас во цел светот на Умовски. На тој семинар имаше 140 учесници, кои што беше релативно добро посетен. Од тогаш навака се залагаме со нашиве клубови тоа да го прошириме низ нашиве сограѓани. Во почетокот беше малку потешко, да во последно време некако зима поголем замав, правиме повеќе семинари по државата, така да мислам дека сега сме на почетокот на она квалитетно развивање во нашата држава. Можете ли да ми кажете нешто за потекото на бразилската джица и која е разликата од каде? Значи, ние веќе започнавме јапонско на джица. Да, традиционно. Што е сега всушност, може да ни кажете, бразилска джица? Бразилската джица има повеќе сличности со јапонската вештина джудо, отколку со јапонската вештина джица. Навистина? Да. Зборот бразилска джица доаѓа значи, на пред години, познатата фамилија Грейси, тие ја од познатиот мајстор Маеда ја изучуваат таа вештина во тоа време кога што му пренесо, значи претежно било џудото и благодарение на таа фамилија Греси кој што денеска е поприлично голема ја развиваат бразилската џиу-џица, односно ја развиваат до некој степен да секој помалку силен човек, значи мал човек да може да совлада голем човек. Претежно борбата се фокусира на борбата на партер, каде што 80% од сите борби завршуваат, денес кога гледаме во ММА борбите, борбата почнува горе, може да речем 90% да се одвива на земја. И кога ќе се појде на долниот, значи на играта на партер, тоа представува играње шах. Значи кој е попаметен, кој е помудар. И можам да кажам дека за еве кога се бавам официјално да кажам овие 3 години, можам да кажам дека представува боречка вештина која што е, како да кажам, греота да не ја вежба секој што практицира боречка вештина. А Ивица, може ли да се биде во топ форма со бразилска џиу-џица? Па една од... Ја можам да ја споредам бразилската џиу-џица со пливањето. Зашто ќе ја споредам со пливањето? Пливањето е добро како спорт за развивање на целото тело, али менталното напрегање во пливањето не е како во оваа вештина. Во оваа вештина целото тело работи. Значи работат грбни мускули, стомачни, градни, нозе, раце, комплетно целото тело. Како додаток на сето тоа, изведувањето на самите техники, која техника, како да се примени тајминг,
ја прави играта многу поинтересна. Значи можам да кажам дека е многу поинтересно од самото пливање. Ја благодарение на оваа боречка вештина, да кажам за 2-3 години си има 13 килограми и сега се баш во топ форма. Верувам дека е добра, значи и за жените подеднакво како и за мажите, дека и девојките ја применуваат бразилската жужица. Да, девојките и дури ме изненадува во последно време имаме повеќе девојчиња. Бидејќи овдека на овие простори од веќе веков имаме разни војни. Нашиот народ е така малку по-ратоборен, да кажам. Нашиве девојчиња во последно време постигнуваме успеси надвор од Македонија. На последниот турнир во Белград имаме едно девојче од Канаска што освои златен медал во категорија, златен медал во апсолутна категорија, кај што се бореше за повисок степен, со по-квалитетен противник, уште едно девојче освои бронзен медал, така да мислам дека имаме иднина и кај девојчињата. Затоа што кога се одржуваат најчесто изборите за убавина, голем број на девојки напоменуваат дека користејќи боречките вештини одржуваат својата линија. Поверувам дека и кај нас наскоро тоа ќе стане трет на тој начин да се одржува витката линија. Најдобрите боречки вештини за одржување на линијата. Кај нашиот народ влади едно мислење дека особено тој е пролетен период кој ќе треба да сиде на летување, сите влегуваат во некоја фаза на тренинг. Сите првенствено што ги посетуваат бодибилдинг клубовите. На овој начин еми ја одржуваш линијата квалитетно и спортски. Доколку имаш добра суплементација, доколку имаш добра исхрана, одмор, неизбежен е резултатот. Значи е идеален за одржување на линија, е идеален за здравје. И значи сето тоа кој ја оставиме на страна е многу квалитетна боречка вештина затоа што техниките развиени стварно допринесуваат некој девојче да може да се одбрани од некој посилен, да кажам, нападач. Значи дека бразилската џиу-џитсо може да се користи како самоотрапена техника во секојдневниот живот. Видете, сакам ви кажам една компарација од бразилската џиу-џитсо потекнува денес ММА борбите. Техниките на самоотбрана од тоа време, имплементирање на тие техники во една игра, денес ќе произлезе на оваа, да речам, модерна вештина речена ММА или мешани боречки вештини. Благодарение на Ultimate Fighting во цел свет е мега популарно. А многу малку од луѓето знаат, поготово во Македонија, дека тоа потекнува баш од бразилската џиу-џитсо. Во тоа време Греси фамилијата, значи имаат стајано горе на нивната школа, кој покануваме секој мајстор од различен вид на вештина да дојде кај нас и да се пробаме, да видиме која вештина е подобра. Ивица Ке, може ли да ни кажете на како вие станавте мајстор по бразилска џиу-џитсо и каде вие всушност за прв пат се запознавте со оваа боречка вештина? Па ја уште 1988 година бев ученик во Средно полицијско училиште. Значи таму имавме техники на џиу-џитсо и особено многу техники на џудо. Тие техники што ги изучувавме во тоа време само ги надополнував, ги надоградував после тоа. Во групата што формира 1999 година, значи да беше за џиткундо, го изучувавме граплингот, тоа е дел од бразилска џиу-џитсо кај што работиме без кимон. Благодарение на тие тренинзи од тогаш до 2010 година имавме многу добра основа. Во моментот кога ги ставивме кимоната на нас, веќе резултатите се очигледни. Можам да се похвалам дека во последните 4 турнири освоивме 47 медали, што предпоставувам дека за Македонија е тоа голем успех. Секако. А кажете ми, бразилска џиу-џитсо има во Скопје или пак може би и низ другите градови во републиката? Претежно клубовите се лоцирани во Скопје, значи имаме клуб, да не кажам, во секоја населба. Правиме напори, почна да работи клуб во Прилеп, предпоставувам дека таму тоа ќе заживе. Сега имаме покана да одржиме семинар во Куманово и во Охрид. Имавме исто заинтересирани за Тетово. Предпоставувам дека во наредниот период народот сет поише ќе се интересира за овие вештини, ќе може да го развиеме. А сакам да нагласам дека не би сакал тоа да се предава на начин како одредени други вештини, туку сакам да бидам на квалитетен начин. Така да секогаш би парало тие инструктори што ќе бидат доаѓаат во Скопје на семинари, на тренинзи, за да можат они цело време да го продолбочуваат своето знаење. Ке можете ли ми да ни кажете како изгледа накратко еден тренинг по бразилска џиу-џитсо и колку често всушност вие ги одржувате тренинзите? Па ние имаме три пати неделно тренинзи. Повеќето од моите момчиња се дел и од џиткундо групата каде што се обработуваат и ММА и граплинг како дел од тренингот. Исто така дел од моите инструктори се тренери во своите клубови. Така да на некој начин ти има 6 пати во неделата тренинг еден ден одмора. Еден обичен тренинг од најосновно загревање, значи воведување во телото во одредна работна температура. Потоа имаме вежби за истегнување,
Наредниот момент обработуваме некои техники кои што се две до три техники конкретни, на пример постадерен се турнир кој ќе се вратиме назад сме ги видели нешта аномали, повеќе работиме на тој дел од играта, така да периодот после турнирот е насочен кон пополнување на тие наши дупки и крајниот дел од тренингот го искористуваме иначе обавезно за спарење. Можам да кажам дека девојчињата, тоа што ги спомнавме преска, и те како добро се носат со борбите со момчињата, многу пати победуваат. Така да, реално мене ми изненадува, затоа што во другите вештини, обично кој има девојче и момче, има голема разлика, а овдека во оваа вештина, кој ќе ги научи техниките добро, можам да кажам дека е идеално стварно за реална самодра. И верувам дека по завршувањето на тренингот сите некако расположени со изврлање на сиот стрес и негативна енергија не напуштаат салата. Карактеристика на нашите тренинзи и на сите спортови треба да биде да ги ослободиме од стрес, пред се да има добро дружење, да има напорен тренинг, значи да имат некој резултат. Покрај тоа, ако дојде некој успех на некој турнир, доаѓа како... Шлак на торта. Ето, шлак на торта. Исто така би сакал да додам дека применливоста на техниките со висок квалитет. Направиме неколку семинари во Војната академија, во Полиција академија, во основните училишта спредуваме еден проект, каде што сакаме нашите немоти да ги запознаеме со општо со спортот, со боречките вештини, особено со оваа вештина. Многу често кога демонстрираме одредена техника таму, преми се незаинтересирани, во нареден момент ги интересира и веќе на крај на тренингот не пушта да сидеме, кажеш уште нешто, кажеш уште нешто. Така да можам да кажам дека е идеално за од 7 до 77 години. Кој е советот кој вие би им го дали на младите кои што гледаат оваа топ форма? Зашто да го одберат спортот на здрав начин на живење? Првенствено да се занимава со спорт, да ги отрнат на страна, да не бидам са ја малку секој ден го повторуваме тоа од разните пороци, да ги имаме секој дневно. Се занимавањето со спорт се дружат со една здрава околина, значи нивните пријатели и другари ќе бидат се спортисти. Начинот на размислување во таа насока, начинот искрено е во таа насока. Така да кога ќе си дел од една заедница кај што е здрава на некој начин, под предпоставка ќе биде дека ти за некој време ќе станеш дел од таа и ќе бидеш и ти на еден здрав пат. Така да би ги советувал, не мора да вежбат во нашите клубови, воопшто запишат нека да спортуваат за да бидат во одредена топ форма. И секако за тренинг, за да се занимаваат со спорт, им требаат само добри тренерки, патеки, а за кајбас, што е потребно од опрема? Да, за браска, за жица, ќе им треба кимоно, прошло благодарение на кимоното, ќе ги научат тие заквати полуги. Можам да кажам, е, можам да се попалам со моето кимоно, со година дена, значи квалитетно кимоно, која тоа кимоно ќе попушти се останува останата облека. Значи тренинзи се напорни, се сврсти, благодарение на тие тренинзи, верувам дека секој член на овие клубови ќе има висока форма, ќе може да се обрани на улица, доколку се такмичи може да одлада да напредрача некаква кариера во Сочи. Секако јас ви благодарам на учеството и одвоеното време да видите дел од топ форма и да ги запознаеме нашите гледачи со ова поречка вештина, која што секаде во светот е доста популарна, бери и кај нас да се идва во некоја следна прилика со уште поголем број на членови по Бразовска. Мене ми представува чест кога гостуваме во одредени квалитетни телевизии, како што е, да напоменам, 24, каде што тие се едни неопходни средства, како една алка, помеѓу народот и помеѓу спортските клубови. Благодарени на финансиските услови во Македонија, ние не сме во можност да се рекламираме на телевизиите. Благодарени на вакви емисии, мислам дека заедно ние како клуб, како тренери, вие како телевизиска екипа, може да принесеме целокупното наше население да се занимава со спорт. Секако, ви благодарам и ви посакувам големи успеси.